храна. Но најпрво ќе ви прочитам еден текст и слика дневното меню на Давид. Ајде, слушайте внимателно. Давид е дете кој и сака убавите нешта. Обожува да јаде чоколада, чоколадки, кекси и бонбони. Пие само кока-кола и кога е жеден и кога не е. И кога е болен и кога е здрав. Неговите родители, за разлика од некои други, не го тера да јаде спанар, леќа, боранија, салати и слично. Тој јаде што сака, кога сака и колку сака. Така Давид си запојал чоколадо за ручек и чоколадце за вечер. Ужинка најчесто му е некој крем бананец. Понекогаш јаде хамбургер или пица. По цел ден игра на компјутер, обожува игри на компјутер. Порано излегуваше кога го бараа за футбол или возеше велосипед. Ама сега некако го мрзи. Дечиња, што обожува да јаде тато? Ајде, Сара? Тато обожува да јаде чоколадо. А што обожува да пие? Аме? Обожува да пие кока-кола. Не, каква храна? Не е здрава или постојано мириса храна кога јадеме како е нарисуваме камерите за вина? Еднолична храна. Каква храна треба да ја? Елде? Разновидна храна. Значи, разновидна да биде храната. Ајде сега да му помогнеме на Давид да научи да се храни со здрава храна. Се сложувате ли да му помогнете? Да. Но научи која храна е здрава храна. Ајде да видиме по ред. Овде дечиња ни ја представиме. Погледнете ја пирамидата, дечиња, таа е поделена на колку дела е пирамида? Пирамидата е поделена на 6 дела. 6 дела. Дали овие делови се еднакви? Не, зошто затоа што од моторот доби портокалово конче. Која храна треба да ја планинскиот мед, млекото го снема, туризмо и до пет. Која е таа група на храна? Аме? Кажем зеленчукот, така, капуста, овошјето. Зашто ти е? И ова како да се јаде? Умерено, заедно со смисло. Значи ова група умерено. Раките и масните работи треба да ги јадеме многу Грашок, свекло, зелка, спанак дава сила. Лозје, сливи, вишни, киви, а и круши. Кајси и праски, зреши за на уши. Ајде, деца, сега пробајте и вие. Зеленчукот сладки, тајни крие. Но овошјето што слушна, се побуни стана. Јади здрава храна, за детство без мана. Ајде. Нашата задача беше да креираме појадок и ужинка. Ние за чаша млеко, здрав сендвич со донат и едно јајце. И што намачкавте? Намачкавме павлака. А лепчето какво е? Лепчето е интегрално. Така. А за ужинка почти салата. Таа група? Нашата задача беше да креираме оброк за ручек. Ние во оброкот ставивме лепче, краставици, компир, патлиџан и испечен пилешки стек. Ставивме сок и во една чинија ставивме сироп. Се консумира од ручекот?
Најпрво съм консумирал. Задача беше да креира здрав оброк за вечера. Ние и ужинка. Ние за вечера... Клијачот што е? За вечерата или за ужинката? За ужинката после ручек. Потоа за вечера ние направивме шпагети со сирење, јајце и јогурт. Така. Научиле за здравата храна и играме квиз што научиле. Значи, првото прашање е што ни покажува пирамидата на здрава храна? Колку триаголници има, колку темиња има, колку и каква храна да јадеме, која храна да ја вариме. Ајде првата група. Ајде, Димица, под своје кода, под В, или Г? Јас мислам под В. Колку и каква храна да јадеме? Ајде да видиме дали е точно одговорот. Под В. Од сега, секоја група што ќе дигне прва рака, значи ќе го одговори ова последно прашање. Ајде да видиме. Треба да избегнуваме лесна храна, под Б брза храна, под В свежа храна, под Г разновидна храна. Ајде таа група од Сатига, ајде Кире, каква храна треба да избегнуваме? Треба да избегнуваме брза храна. Брза храна. Ајде да видиме дали е одговорот точен. Браво! Заслужуваш играме. Сега Кире, тие заслужуваш, мислам таа вашата група ја заслужувате играта. Игра чоколада. Значи, ајде сега ти кликнеме ваму и Кире можеш да дојдеш тука и да одговориш на ова прашање следи. Ајде да читаме само. Ви се дава прилика да освоите убава награда. Потребно е да одговорите на едно лесно прашање. Дали децата сакаат чоколада?